Почитувани скопјани, ако на некого сѐ уште не му беше јасна природата на коалицијата помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и ВЛЕН, вчерашната седница на Советот на град Скопје ја покажа во целост. Тоа е коалиција на бизнис интереси и бранење на криминал. Советниците на ВМРО-ДПМНЕ сами ја побараа точката за дискусија околу дивоградбите во Скопје, но кога сфатија дека на дневен ред ќе дојдат и скандалите во Чаир, панично ја повлекоа точката, бегајќи од вистината што ги демне. Ваквото однесување е јасна потврда. ВМРО-ДПМНЕ и ВЛЕН се ставени во заштита на урбаната мафија која го загрозува Скопје и безбедноста на неговите граѓани. Колку пари вреди молкот на советниците пред незаконското градење? Што крие Мицкоски и кого штити Панче Тошковски кога молчи за ова? Скопје е заложник на урбаната мафија која ја штити коалицијата на Мицкоски. Оваа коалиција ги продава јавните ресурси, ги загрозува урбанистичките стандарди и ги става животите на граѓаните во опасност. Колку пари се доволни за да се задоволат апетитите на Мицкоски, Ганиу и Меджити и да се престане со ставање на животите на граѓаните во опасност? Бараме итна реакција на сите надлежни институции и целосно расчистување на скандалот со 150-те дивоградби. Одговорност мора да има. Животите на скопјани се поважни од профитите на коалицијата на власт. Ви благодарам.